Имате се во сериозни кризи. Има сериозен застој во исплатата на повратот на ДДВ. Нашите информации се дека околу 100 милиони евра кумулативно изминатите 3 до 4 месеци не се исплатени и се поголем број на поплаки имаме од различни компании кои што стануваат неликвидни. Да, премиерот очигледно најави дека лично тој заедно со институциите со ИП ќе прави ревизија на повратот на ДДВ, која фирма колку треба да добие. Чувствувате ли вие како опозиција може би тука некој штелување на износите што треба да го добијат одредени фирми за поврат на ДДВ? Целта на премиерот е да ги координира институциите и тие да функционираат. Не може да биде тој кој што ќе контролира која фирма кој ќе добие. Едно време најави дека ќе седел на царина да види какви лекови се увезуваат. И тоа е очигледно причина зашто државата е блокирана. Очигледно дека тој сака да има увид во се дали нема доверба во неговите луѓе, дали нема доверба во институциите. Тоа допрва ќе видиме.